Утре започува новата учебна година, а учениците од Основното општинско училиште Никола Вапцаров нема да може да ја користат новата спортска сала, оти таа останува да се користи како вакцинален пункт. Иако надлежните најавуваат дека на 30 август, односно денеска, вакциналниот пункт во склоп на спортската сала во Основното училиште Никола Вапцаров ќе стави клуч на врата, а граѓаните кои сакаат да се вакцинираат против COVID-19 ќе можат да го направат на еден од пунктовите на здравствениот дом. Но сликата денеска поразлична. Вакциналниот пункт ќе работел и понатаму. Денеска не добивме и официјални информации зошто и кој оваа одлука ја донела. Какво и да биде одлуката, Црвениот крст останува на бедемот заедно со здравствените работници во процесот на вакцинација на населението. Волонтерите кои се одговорни за регистрација и прием на граѓаните во вакциналниот процес остануваат на своите места се до конечната одлука. Дали ќе се затвори спортската сала? И понатаму кој Црвен крст остануваме, значи поддржувачи на процесот на вакцинација, кој што со поддршка започна некаде во мај. Вкупно се ангажирани 12 волонтери. Во овој момент ќе го намалиме само бројот на волонтерите кои што ќе подмагаат овој процес, а во последниот период ќе подпомагаме и теренската вакцинација на населението во поруралните средини. Функционирањето на вакциналниот пункт во спортската сала во кругот на училиштето ја става во ризик и безбедноста на учениците, кои поради слободно движење во училишниот двор се без контрола. Утре во 8 часот наутро зазвонува првото звонче во училиштето, а од 8 часот започнува и вакцинирањето во салата против COVID-19.